Универзитетски професори и наставници од Македонија, Бугарија, Романија и Кипар заеднички работат како на учениците да им ја приближат и да не стравуваат од предметот математика, со цел поголем дел од нив да станат идни машински електроинженери, информатичари, економисти и математичари, професии кои се барани на пазарот на трудот насекаде во светот. Деканот на електротехничкиот факултет Татјана Паченска-Атанасова вели дека проектот кој во наредните две години ќе се реализира треба да понуди позитивна дебата за изучување на математиката, нови методи, електронски платформи за да ги мотивираат учениците да изучуваат математиката. Забележува дека математиката е меѓу топ приоритетите на земите членки на Европската Унија. Сакајки да ја надминеме ова дупка и да помогнеме и во нашата држава да се развие една позитивна математичка дебата, ние се одлучивме да аплицираме за овој проект, барајки извонредност во изучувањето математика преку подигање на мотивацијата кај учениците за изучување. Сакаме да ги ставиме во малку проактивна улога, да ги прашаме што тие сакаат да прават, на кој начин сакаат да прават, каде ние како наставници треба да се промениме, дали може би треба да се растеретат наставните програми од некои содржини. Смета дека наставниците по математика треба да го прифатат и предизвикот и да почнат самите да се менуваат во пристапот кон учениците, но и во методите кои користат за изучување на нивниот предмет, при тоа користите и компјутерите и интернетот. Целите на проектот, кои што меѓу другото имаме и задача да го модернизираме процесот на едукација, работејќи на развој на е-платформа како модерна технологија, која што би се применувала во наставата по математика, а би се фокусирала на користењето на информатичката технологија и мобилните апликации во меѓусебната комуникација помеѓу учениците од различните земји, давањето на поддршка и помош во изучувањето математика, избор на наставните методи, дискусија околу примените на тие методи во практиката, поврзување со реални, со животни проблеми. Наставниците од трите основни училишта од Македонија, Бугарија и Романија, кои се вклучени во проектот Математичка дебата, признаваат дека учениците имаат љубов кон математиката доколку тие часот им го направат поинтересен, применувајќи нови методи. Математиката од прво до пето одделение е како описменувањето во јазикот и затоа веројатно им оди полесно, веќе од шесто одделение нагоре се приоѓа кон математиката како кон наука. Нам учениците ни доаѓаат подготвени за работа, значи со љубов кон математиката, и веројатно сега прашањето е дали тука голем удел во љубовта или во паѓањето на интересот за кај учениците имаат и наставниците. И секако дека имаат, иако има нови генерации на наставници, иако има континуиран професионален развој на наставниот кадар, сепак е возрастните промените одат поспор и некако настанува еден расчекор во движењето напред. Според истражувањата на Британската агенција за економија на пазарот на трудот во Европа, до 2030 година ќе бидат потребни над 2 милиони луѓе кои поседуваат математички вештини. Проектот Математичка дебата е поддржан од програмата Erasmus Plus и од Националната агенција за европски образовни програми и мобилности.